Сојузот на земјоделски здружения од југоистокот оптимисти дека заглавениот откуп на доматите и краставиците ќе се мртне од мртва точка. Неколку денови наназад не само што откупот е сведен на минимум, туку и цената е поразителна. Иако сојузот на земјоделци од југоистокот се оптимисти дека сликата ќе се промени, денеска бевме на терен, а таму сликата е поразлична. Земјоделците се сепак песимисти. Никој не застана пред камера и велат дека џаби им е да се снимаат, кога никој нема да мрдне со прст за нивната мака и нивниот труд. Првиот човек на сојузот смета дека по синокешната средба со представници на Министерството за земјоделство, нештата сепак ќе одат во нагорна линија. Наделен, значи, до денеска откупот е стопиран и на пазар остава е побаровачката, така да цените рапидно паднаа. И ние сме во постојан контакт со Министерството за земјоделие, со министерот, со советникот Томе Мојсов. Вчера имаме работна средба тука со советникот на министерот. Има кратка средба и со трговци, и со представници на странски компании, така да значи од утре очекуваме да се нормализира откупот и да почне со реална откупна цена, каде што ќе може земјоделците да остварат одреден профит. Митев е дециден дека ако продолжи откупот со овој интензитет, може да се применат мерките за интервентен откуп, зад кое ќе застане државата. Дека се преземат одредени мерки и дека новата влада има во својата програма средства одделени за интервентен откуп, да се надеваме дека краставиците, значи и доматите се најпогодени, ќе има откуп. Денеска откупната цена на доматот е од 15 до 20 динари, додека па краставицата во Струмичко не се откупува. Земјоделците не вршат берба се додека цената не се покачи, која последните денови го достигна речиси дното, и краставицата се откупуваше по само 2 до 3 динари.